Господине Петнаровски, најпрво сакам да ви се заблагодарам што издвоивте 5 минути од вашето драгоцено време. И тоа сепак сакаме да ви искористиме што ми сте веќе тука во Сумна. Ние ќе обрнем внимание тука на 3-4 прашања, значи нема да ви земаме многу време. Прво прашање би сакале да ми кажете според вас како изгледа моменталната политичка економичка ситуација во Македонија. Сте го повторувале повеќе пати, има еве сакам ексклузивно и за нас да слушаме. Написо полошо не било. И ова се може некој да ме обвини зашто сум ја активна страната на опозицијата и ја бојам работава со црни бои. Меѓутоа, ја ви цитирам извештај од кои сакате релевантни меѓународни организации и во сферата на финансиите, со кредити со заложување дневно, со огромни износи, и во делот на економијата, со делот на странски инвестиции, во делот на домашни инвестиции, во делот на невработеноста. А во политиката да не правиме муаве, значи ние доаѓаме по втор пат во македонската историја. Прв пат е рамковниот договор 2000, втор пат доаѓаме кога ни требаат тутори од надвор, да не фатат за уши или за раце, да не седнат, или сами не сме биле способни да излеземе од криза, која сами влеговме. Значи странци, медијатори ни дојдоа да не оправаат. Тоа беше само 2001, во која криза исто така сами упаднавме, не можеме да ја решиме претходно како што треба и дојде до што дојде. Сега ситуацијата не е толку тешка, ниту за среќа немаме таа безбедносна компонента од 2001, но во политичкиот и во економскиот дел работава е можеби и потешка од тогаш. Можеби и потешка. Зошто? Затоа што имаме на власт диктатура. Тоа можеме до утре да го збориме, ја да ви кажам, да ви аргументирам до утре и до задутре. Имаме диктатура која е влезена во сите пори на општеството. Значи имаме фамилија која ја контролира целосно партијата на власт. Партијата на власт преку нив ја контролира целокупната влада, а таа влада така поставена, значи со 2-3 човека на чело, ја контролира цела држава и општество. Од колетка до гроб, вие зависите само од 2 или 3 човека. Ако тие кажат дека ќе се вработиш, ќе се вработиш. А ќе се вработиш само ако имаш книжка од нивната партија. Ако тие кажат ќе ти истераме од работа, ќе ти истерат од работа најдобар работник во фирмата си. Значи, ова не било ни под турско, ни под галско, ни под бугарско, ни под српско. Кажете ми, ја предавам меѓународна политика, кажете ми кога во историјата било ваква власт да била против својот народ. Значи, туѓинци биле, па некоја толеранција има. Овие или си со нив, или си нивни најголем непријатели. Значи, затоа ја мислам дека изборите кои следат, дали 5 јуни, дали било што, ќе бидат тест за зрелоста на овој народ, комплет земено, сите што живееме овде, дали заслужуваме држава. Инаку не е само да се викаш дека имаш држава, фасада имаш, позади нема куќа, нема кај да преспиш, немаш покрива, фасада има. Не, дали заслужуваме да имаме држава со сите вишари. А ако мнозинството луѓе на фери демократија, на фери, ако не му кажат не на овој зулум, на овој режим, ние големо прашање дали ја заслужуваме државата која уште 91 натаму ја правија Киро Григоров и други толку. Значи перспектива за младиве во моментална ситуација тешко во Македонија. Перспектива во Македонија во моментот нема ни за стари, ни за млади, ни за средна генерација во која јас сум. Тоа го кажам на трибуната. Ако некој мисли дека ова е само битка на една генерација, само младите си се точно. Или би само напорна сила сакаат нешто да направат на почетокот на животот си, на почетокот на кариерата, не може да се реализира и ода. Нормално е дека човек на 20 и некоја година ќе отиде побрзо во странство, ако овде не му се нуди шанса, отколку човек на 65 години. Ќе е пред пензија, што се види или пензија, ако реализирал пензија, остане. Меѓутоа ми тврдам, тешко е и за старите, и за најстарите, и за младите, и за најмладите. Тешко. Вие знаете дека во држава напредуваат само оние кои имаат вистинската книжка во джепот. Назадуваат независно од квалитетот кој го имаат само оние кои немаат или ништо во джепот, или имаат погрешна книжка во джепот. Такво едноумие во еден формално плурален политички амбиент не сме имале ни во времето на формалното едноумие до 90-та година. Ова едноумие од почеток до крај. Значи имаме еден сајбија, вела турците, имаме еден газда на Македонија, другите како да не постојат. Можеш да живееш или да животариш само ако го слушаш газдата. Ако не, за тебе нема живеачка. Значи и за стари, и за млади, и за сите помеѓу генерации, ако не си член на партијата на власт, за тебе најдобар излез е да фатиш учун, да одиш Австралија, Канада, Америка, Германија, било каде, само не овде. И тоа е најголемата трагедија. Тоа го знаеме сите од лично искуство, сме имале по некој во семејството, дома си е дома, дај Боже сите овде да успеваме, зашто нема побава од тоа да се реализираш и да бидеш признаен во средината од која си излезе.
Мацик иде за цел темава на овој разговор што имавте тука. Некаде од понеделник започнува теренската проверка на спорниви гласови. Дали очекувате дека власта може да направи некои така обструкции, така да пушта периодот до кога треба да заврши, што добивме информација некаде до 6 така треба да заврши проверката. Власта веќе прави обструкции. Не треба да нагаѓаме да го прави. Знаете дека земаат материјали, некакви цедиња кои ги земаат само дел од партиите кои се представени тамо во државна изборна комисија, ги земаат сите партии, ги изводи од избирачки списоци. Власта на терен прави невидени обструкции и допрва ќе видите, еве ја ви нагаѓам однапред, ќе видите наредниот период во тие 7 до 10 дена дека важи таа теренска проверка, ќе видите колку податоците на терен ќе бидат усогласени со податоците во тие избирачки списоци што ги имаат украдено пред од ДИК. Значи тие се прават на терен да прикажат дека има можеби 2-3 илјади, 4 починати лица, голема работа. А разликата демек била голема била на избори и што со тие 3-4 илјади ако ги чистиме, не треба да биде. Таму не се гласачи активни. Работата и вистината е сосема поинака. Значи власта прави се да ја покрие вистината за Македонија која вани кажа и за оној што е слеп, и за оној што е глув, ако сака да чуе и да види, значи ги соголија до гола кожа. Тие имаат правено невидени дубари во изборите, башка другиве крадења што ги правиме помеѓу избори. Тие имаат такви ујдурми правено со избирачите. Моја проценка беше, јас го кажувал тоа во едно интервју пред 2 години за Скопски фокус, дека моја проценка 150.000 гласови се украдени на различни начини, најмногу со војни лични карти. Луѓе иселени во диаспората, не доаѓаат воопшто во Македонија, живеат 20 години таму, луѓе членови на Владачката партија со податоци добиени од званични институции од МВР, само со нивни лик, си го остваруваат правото на глас 4 пати, 5 пати, кај има демократија, кај што важи принципот еден човек повеќе гласува. Еден човек еден глас се секој во светот. Значи тоа е јасна работа, Катица Јанева не случајно и целата нејзина институција направена за овие кривични дела, специјално формирана за тие кривични, не случајно првото дело го насочи кон така наречениот изборен криминал. Зашто не се насочеше кон некои други работи? Идат избори, а изборни ударни се правени на ангел. И затоа вели дај да фатиме првата акција да биде за тоа. Акцијата Титаник е само и само за изборниот криминал. Инаку овие што ги спомнувате бивши министри Јана Киевски и Јакуловска, тие имаат и други дубари. Меѓутоа прво ова го зема зашто тоа е најболната точка во моментот во македонското ткиво. Идат избори, колку утре задутре се изборите. Ние не сме почнали со прочистување, а браќава во комисијава изгласа од 330.000 луѓе само 89.000 да се проверуваат теренски. Што беше проблем да се проверуваат сите 330.000? А да ви кажам од кај доаѓа почетокот на изборниот криминал. Почетокот е, и тоа е намерно направено, 2011 кога Ахмети и Груевски се договорија да пропадне пописот. Ние не знаеме кој се живее овде. Чим не знаеш кој живее контакт во држава, нормално е дека не знаеш и кој живее со до 18 години. Да беше свесно. Да лова во матно. А што е? Зашто во меѓувреме не направи? 6 година тераме, немаме попис до држава. Зашто не организира? Нема пари? Имаат пари. Немаат волја да го направат. Во матно најубаво и едниот и другиот да може повеќе од првиот. Си ловат гласови и прават колку што треба. Че кој ти рече Груевски пред избори, ќе земеме 6 за пратеник и стварно се наше. Си знае до глава, до глас кој го добие. Кажам дека ни во Русија, ни во Америка го знаат тоа однапред. Сите се надеваме на победа, сите проценти правиме, нагаѓаме, ама баш до глас, до глава, тешко да погодим некој. Ама луѓето знае или изгледа на друг начин како ќе гласаат луѓето во наводници. Списокот веќе тука некаде чисто ќе заврши за теренска проверка. Би сакале вашето видување околу медиумите. Ние ги викаме генетски судимите, генетски модификувани информации, пошто и тие беат дел од Пршинскиот договор. Сите луѓе што учествуваат во Пршинското преговарање, договарање после дури, ќе се потпише Пршин и преговараме по точка. Сите што ми кажуваат што биле внатре директни учесници велат за се можеше да се договори со слободно да помане, за медиумите. Знаат кај им е најгрозната пропаганда, кај кој им ја шашатисува паметот, умот на луѓето, и тие тамо не попуштаат ни милиметар. Значи ни формално, некој закон, донесеш па после ќе видиме практично како ќе се имплементира. Ни за закон не ќе да се согласиме. Значи единствен голем сегмент од Пршинот договор, кој не е чепнат, а се преговараше, па едно време не е чепнат.
Не даю сурет, чекам се медиуми. Да немате илузии, никакви изгледи за медиуми нема да има до 5 јуни. Кога год има изглед. Тоа е значи како да му речете на Груевски смртна пресуда, ќе рече подобро смртна пресуда, него медиумите не рече. Не можеш да пробиеш там. Ван Хаутен, белгијскиот преговараш пред некој ден имаш интервју, во кој рече, кога дојдовме на таа точка, вели, се сврши. Имаше тоа изјава, иска се кажа уште нова дека веќе изборите не се опција за промена на власта. Тоа беше за Дојче Вели изјава. Ние не го слушаме, тој е многу умен човек, искусен дипломатија, долги год. Тој беше малку луѓе знаат, тој беше и пред 3-4 години опозицијата која истера комплет со се новинарите 24 декември, а подвижено е опозицијата се врати назад, не ги бојкотираше тогашните локални избори и влезе во политичкиот процес повторно, се подпиша првомартовски договор со Штефан Филе во тоа. Главниот преговараш Штефан Филе беше Ван Хаутен. Што со години во Македонија знае многу добро. Не е припадник на опозицијата. Оставете што зборувам, јас сум припадник на опозицијата и пристран сум. Ван Хаутен вели, шега е, шега е ако некој мисли дека се можни фери демократски избори на 5 јуни. Шега е, мора да ме зафркава. Не е ни СДС, не е ни ЛДП, не е ништо од опозицијата. Странеци. Таа е реалност. На крај не би сакал повеќе да развивам многу време, туку уште една теза би сакал да ни потврди, дали се служувате, мислам, власта се користи се на теза типот на патриоти и така преданост. Може да дефинираме на почетокот што е патриот. Патриот на кој со безмудрување. Многу е човекот кој придонесува прави се за својата земја, за својот народ да биде подобар. Тоа е патриотизм. Нема дефиниции школски да редиме ние. Патриот е оној кој придонесува за напредокот на својата земја и на својот народ. Овие после се што направи, ви се верува дека придонесуваат за напредокот на својата земја. Па тие, по тие нивни, по овие сите општо прифатени дефиниции, тие се најголемите преданици на земја. Тие направија се да не уназад. Ние изгубивме 10 златни години. 10 златни генерации не се шетат по белиот свет. Тој е патриот. А знаете во каква кола се вози? Знаете колку пари барал провизија по пат оде главамо? И гледам дека работат компаниите за овој автопат. Знаете за автопатот према Гергелија колку побарал? Само во еден телефонски разговор. Да докаже судот. Ама од снимките се слуша 15 милиони долари бана од еден муабет. И дури во еден момент знае дека е тоа премногу. Но соговорникот му вели да не е премногу, да не се претерат. Кој е патриот кој е премногу? Јас што кажам ова и ова не чини или тој што собира кај што ќе стигне. Ще ви тврдам, постои приватно здружение која третира Македонија како приватна собственост, значи не станува збор за класична политичка партија која владе подобро, полошо, вака, онака, па на изборите да казнат ако не си добар. Станува збор за акционерско друштво, во кое 4-5 главни акционери ги доварат високите бреките и само тоа ги интересира. Сето друго, 105.014, медиуми, тоа се шашми за обичниот народ, кој не може од први до први да скрпи, да преживее, а не да помисли која политика е позади. Тоа е само потврдување право, очи, прашање очи, дека тие товарат, коњите ги товарат, ние веруваме дека тие се борат за македонското име, за македонскиот народ. Имаме директна бомба, директна снимка, во која тие, првите луѓе на владата, министерот тогашен за надворешни работи, Милошевски, премиерот, неговиот братушен, договараат не една географска договорка, две географски договорки. Се сеќавате на таа бомба зимето, не една заграда, или две загради да ги стави. Се јас сум преданик. Ако според нив јас сум преданик, се нафаќам на таа. Да сме оптимисти. Друго не ни останува. Друго не ни останува. Ние ова, а денес, а утре час поскоро, ама да го тргнеме од нашите братови. Ова е витка кичмата на цела земја. Ја не знам што е алтернативата, да замолчиме, да седнеме дома, да спиеме, да се полечеме некој ќош и да се извинуваме што овој што сме држали трибини и сме кажали некој работа. Овие луѓе ќе унисаат Македонија на краток рок, не на долг рок. Памтете што се кажа. Мораме да ги тргнеме од власт. Господин Каналовски, уште еднаш јас ви благодарам за вашето кратко видување. Се надевам дека и друг пат ќе ни дојдете тука да се сретнеме. Во секој време, во секој време. И заедно да прославиме за победата. Се надевам. Благодарам за поканата.